еден круг кој нема промени. Умствени граници, твојот свет ме измори. Време е да следам нови патеки. Одам сама, чекорам сама, без страв. Моето срце ми е патоказ. Сама, чекорам сама, без страв. Не те чекам веќе никогаш. Живи сме заровени, а живеат предрасуди. Одбивам да следам туѓи стандарди. Јас сум јас, ти си ти, различни сме патеки. Не сакам да следам твои чекори. Еј, одам сама, чекорам сама, без страв. Моето срце ми е патоказ. Сама, чекорам сама, без страв. И не те чекам веќе никогаш. Сама, чекорам сама, без страв. И не те чекам веќе никогаш. Боже, убаво си лежи со ваква акустична верзија. Е, си. Hello. Кај си бе, Бети, од кога се немаме видено, бе? Точно 10 месеци. Така некако, да. Точно, точно. Во емисијава. Да, точно. А уствари се имаме видено кога снимавме спото за песна. Е, да. Јако. Конечно. Да, претходно се видовме кога правевме песна, се шалам, се имаме видено 100 пати во меѓувреме. Ама, чисто ме интересира, кој ти ја има правено ова песна, да некако познато ми звучи. Да, песната ми ја правеше еден млад дечко од Битола. Благодариме, благодариме. Нема проблем. Дека млад вака. Да, и тоа ја направи, помладен. 2020-та? Така нешто, тоа е короната. За време на корона, тогаш ја снимивме и, Здравје, Боже, за едно 10 години. Денес, утре, да, муабетот беше да снимиме и спотче, нели, и да ја промовираме, ама беше корона. Тој период немавме никакви настапи, никакви свирки, апсолутно ништо не се дешаваше, само, нели, во природа одевме. Да, скроз. И затоа, уствари, спото беше муабетот за во природа нешто да се направи, да се сними, и така си остана. Така и остана, да, муабетот, а може и подобро е што го снимивме спотот сега, затоа што тој период некако не бев ослободена, едноставно, може ради короната. Не беше сама уште, разбираш? Сега си ослободена, сега си сама и Добро, да, да, добро. Да. Во право си, може така, да. Нема врска, тоа е нормално. И да ти кажам искрено, пошто сум дел од цел процес, пошто, ако не разбравте човек кој има правено, се вртам вака, пошто прв пат од оваа страна сум да. И се обратно ми идат камерите малце. Обратно, ради Да. Ради приватни работи, да. Некои причини, да. И пошто бев дел од процесот, ми беше многу, како се вика, вистина, тој период беше некако таков, сите бевме под некои стеги, психофизички. Напнати бевме да, скроз, не знаевме што ќе се дешава, ќе има музика, ќе нема музика, кариери, ова, она. И некако убо што можда што си одлежа песната малце. И да ти кажам, кога почнавме да правиме муабет за спото, си викам, чекај да го отворам проектот, го пуштам, си викам, па ти кажам право, убо песниче сме направиле, не дека ние го имаме правено, него некако Супер е си лежи скроз. Да. за мерак. Кажи ми, е, вака како некој што има соработвано со, да си се испромовирам за самиот. Како беше процесот кога соработуваше со твојот продуцент, шо ти паѓам, не знам сега, продуцент, Се. нешто. Се комплет, текст, комплет, музика. Туто комплето. Да. Аранжман, Обично, видео. Уште јас да си ја испеев и како стандард што Па правам и ќе си беше. испеа, бога ми, голем дел од, нели, пратечите Не, и тоа. добро, са, Ма тоа е. добро, да. Тоа е дел од Мораш приказната. успатно да биде. А за соработката, 2020 памтам дека толку некој човек како има трпение, сериозно. Добро, сега ти са. Не, затоа Не е што то битно. за да се направи нешто ново од почеток, за да ја влезам во тој филм, во твојата замисла и да внесам нешто мое, Така е. Така е, не е беше, лесен не е процес. не е лесен процесот. Ми требаше, не знам, па два-три дена. Така нека. Не, јас морам да го кажам, ама јако беше. Сега, на пример, лето е, отворени џамовите и Бети ќе се распева пошто ќе снимаме. Не. И Бети почнува да пее Мараја Кери, почнува Витни Хјустон, Ариана откачва. Гранде, Не се. знам што пееше првата песна, некоја беше од тие Мараја Кери, ова, она. Откачва тука, се дери, виси, она се распева, ме сваѓаш. Завршва песната и слушаш однадвор. Уу! Аплауз. Собрани батината од каршија таму са. Комшиите. Ајде да не кажуваме шо прат. Тоа си седат тие, не прат ништо. Само си седат, си се дружат децата. Собрани, направени петарди и слушај, уу, оттаму, ајде. Уште, уште. И сустра ми Бети, ајде почна па нешто да пее, па оттаму, уу, оре, викам, види мајката и Значи, добро било, Добриот што ми глас се имало слуша да. надалеку. Што ми имало реакција? Па не, се зачудив и бев шокирана затоа што немав чуено, знаеш, долго време некој да ти дае, нели, Да. аплауз и она буквално да сакаат уште поише и не очекуваш, си седиш на тераса, нели, одмараш Да, бе, да. и си пееш лабаво, нема никој надвор, пошто е Да. корона, а уствари мислам дека беше и полициски час Да, тогаш. имаше полициски, Да, не да. смеевме никој, на пример, да излагаме и фактички дечките што беа надвор си беа во дворот нивни или не Да, знам бе, да. како да беше, разбираш? Не е битно, Во тие си комши, беа таму. да. Си се снајдоа случајно во моментот. Да, ама ептен убава, И после се убава прибра дешавка. Бети и Да. пее однатре и тие пак урлат. Уу, Пак аплаузи. Чеши ти беше. Супер. Чеши ти, ама да, убо испадна. Види, јас затоа викам, артистот, уствари, поентата на артистот е да можи да влези во филмот на тој што ќе ја направи песната. Ти не сите артисти си ги прават песните, туку едноставно треба да влезиш со чувства да во приказната, дали ќе се најдиш уопште. Да. И затоа секоја песна од секој артист е различно доловена, да речем, а веројатно ќе беше скроз поинакво ако јас го пеев или ако го пееше некој сосем трет човек. Да. И ама супер е што е вака, пошто некако си доби, си се пронајди ти во приказната и си доби некоја автентичност моментот. И може да потраи три-четири дена, не е проблем. Ама на крајот на денот има песни што се снимат со месеци. Точно, И сега, да. затоа оваа работата што е продуцентска, да речам, обично си бара да имаш трпение. Иако кај нас многу, многу не тркалат луѓето, ама си сака да имаш, да пробаш да имаш трпение, да сватиш, пошто еве пример има се случувало бендои да дојдат кај мене и демек ќе свириме one take и тој еден take хаос и Не после баш. иди едниот, па иди другиот, па иди петтиот и тука главиме месеци, ме сваќаш. И За се да се сакал сними некел, како што да, и на треба, крајот земаш ти досвирваш работи, пошто мора да се заврши некако, му викаш, еве си, супер си, снимено е, за нема иначе како, нема крај да има иначе приказната. Ние бевме решени тогаш дека ќе снимиме, е Да. сега за колку време, тоа мислам не го зборевме, ај као првиот ден ми беше онака као прилагодување, Да, да се аклиматизираш. Да, нели, сменив клима Да, бе, да. Битола кога дојдов и малце да навлезам, нели, во самата приказна, па после мислам дека вториот ден емоции ме пукнаа, па не можев толку Тоа, многу да, да бе, до пеам. песната веќе. Да, не можев толку многу да пеам, пошто ствари плачев цело време. Да кажувај са ти плачеш и се смееш, и шо има врска ти плачела, да. Пример велиме Да, се. добро, после и се смеев кога дојде, нели, Дарко малце да Да, да го поздравиме да не Дарче. расположи, да го поздравиме Дарко Дојде, Нигер. дојде, не извај од умо. И се расположивме малце, па бидна мајката работата. Да. Влеговме после динг, динг. И се среди после за три дена. Свако чудо за три дена. Е, па така е, добро. Кажи ми сега, пошто нова песна, колку време немаш песна изваено, бе, човек? Има баги време. 2012, мислам. Да, последната беше 2012. Колку се тоа? 14, ој, 12 години? А, па, да, отприлика. 12, 24, да. 12, значи. Да. Е, па после Идолот, фактички, да, имав нова песна и после тоа си се зафатив со свирки, со работа. И едноставно работа овде, свирки онде. Го запоставив, нели, тој дел. Мајка ми многу ме караше, многу ми викаше: „Ајде нешто ново да направиш, да снимиш.“ Еден период искрено и немав желба. Пишував нешто сама, склопував и све, знаеш дека правевме муабети. Ама пишував, ама ништо не ми се допаѓаше толку многу за да седнам и да го средам и да го пуштам. И тоа беше целата работа. Абе, знаеш како, има такви моменти, вистина. Си викам, можда и требаше многу порано, а можеби и не. Сега се погодија, нели, се склопија сите Е, па видиш, тука е работа. Не, види се, можда, ова можда и ќе беше и да имаш некои други работи снимено претходно, ама некогаш едноставно има такви моменти кај што едноставно не ќеш да направиш или пишиш, ама не ти изгледа како тоа, тој период треба да помениш. Јас, пример, мене ми се случувало почесто да направам еден тон ствари, да се океј стварите, ама јас едноставно во моментот не ги осеќам. Да. И ги оставаш за некое друго, и има такви стојат за некое друго време, кое што можда нема ни да дојде, мислам. Да, да, бери ќе. И ти имаш сигурно многу песни кои што ти се снимени и ти се пикнати во фиока и, нели, чекаш, го чекаш правиот тајминг за да излезат. Не знам кога ќе излезат, реално, ама ајде, здрави. И тоа имам на повеќе јазици, не само на македонски, и англиски, и нешто шпанско имаше. Иако не знам толку многу шпански, ама јас не сум човек што дозволувам границите да ме ограничат онака. И макар што и се топ песни, само не знам за кога ги чувам и не знам кога ќе му дојди дено, ама едноставно така е. Сите што прават музика имаат оставено песни, има некои песни што знам дека никогаш нема му дојди дено, ама за убо нека е. Може ќе бидат за некој друг. Е, па тоа ми беше муабетот. Многу пати ми се има случено да ми речат луѓе: „Дај некоја песна сигурно имаш готова, дај неа да ја направиме.“ Бе, не ќам така да ти ја дам. Сваќаш, пример, напишана е заради нешто или заради случка или заради некакво чувство што сум го имал некогаш, без разлика дали Да, и работата е дали ќе се пронајде самиот артист, самиот пејач во самата приказна која што ти си ја напишал, си ја створил, нели, во тој период. Јас сакам, пример, ако правам за тебе песна, седниме да правиме муабет, да видам кај си, што си, да видам што сакаш да правиш, да видам живото како ти оди, за да знам како да пристапам во приказната. Затоа можам да ја доловам емоцијата, оти иначе не дека не можеш да напишеш така песна, има луѓе, имаме, фала Богу, имаме текстописци во Македонија што ги штанцат онака, дено 10 песни ќе ти напиши. Ама дали е тоа тоа, дали ти ќе успееш да го доловиш тоа, е па тука е работата. Тие, да. Тука е работата. Кажи ми, Бетке, шо ќе маниме ние друго нешто, шо ќе свириме, оти многу ќе се задлабочиме со муабети. Може една химна. Бар мене ми е химна, да. Која? „И ќе биде сѐ во ред“. О, „Ќе биде сѐ“, од кај беше таа сега? Од де беше, а? Ај. Немој да ми мачкаш очи, дека знам и јас по нешто. Престани постојано да прашуваш за сѐ и сешто. Високо си летнал, ајде биди добар, па под ѕвезди спушти се. И ќе биде сѐ во ред. Немој да се правиш она што во никој случај не си. Престани со сите твои случки, луѓе и адреси. Гледаш дека ти и јас сме доволни и затоа отпушти се. И ќе биде сѐ во ред, пушти ме малку внатре во твојот чуден свет, дај да ти чувам тајни. И ќе биде сѐ во ред, одбери стари песни со нови зборови, пушти ги да ја гасна нојата жед. И ќе биде сѐ во ред. И ќе биде сѐ во ред. Немој да се се правиш она што во никој случај не си. Престани со сите твои случки, луѓе и адреси. Гледаш дека ти и јас сме доволни и затоа опушти се. И ќе биде се во ред, пушти ме малку внатре во твојот чуден свет, дај да ти чувам тајни. И ќе биде се во ред, одбери стари песни со нови зборови, пушти ги да ја гаснат мојата жед. И ќе биде се во ред. И ќе биде се во ред. Сега што е? Толку е? Може уште еднаш рефренот, уште еднаш рефренот ќе го направиме. Пушти се. И ќе биде се во ред, пушти ме малку внатре во твојот чуден свет, дај да ти чувам тајни. И ќе биде се во ред, одбери стари песни со нови зборови, пушти ги да ја гаснат мојата жед. И ќе биде се во ред. Најс. Сама и одма влегаш тука. Ќе биде се во ред. Фала Богу, не сме да не биде се во ред. Седи. Па тоа е химна. Абе, те гледам дека свириш постојано многу често. Ова ти е песна што си ја тераш, што си ја сакаш да си ја свириш? Да, текстот ми е преубав, посебно тој делот, нели, и ќе биде се во ред, некако позитивно е, без разлика што ти се случува, нели, во моментот, и ќе биде се во ред. About a thing. Така беше. За малце ќе ја погодив. 'Cause every little thing is gonna be alright. Да, бе, тоа е тоа. Тоа е за мерај. Да. Да, и некако позитивна ми е и си го користиме, нели, тоа. Да, бе, да. Ќе биде се во ред, као немој да се секираш сега, ќе биде се во ред. Ќе биде, викаме во Битола, ќе биде, бе, да. Да, добро, мислам, подолго е вака, ептен е користено, нели, народски, затоа може некако ми влегла песната во глава, а сигурна сум дека и на многу други. Дефинитивно хитче беше едно време, да. Скроз онака. Уба песна. А кажи ми, пошто си свириш редовно, покрај работата што си ја тераш, што си ја имаш, си тераш и свирчиња, сега поке бендовски си, а? Да, со бенд јас одам како, нели, како гостин, специјален гостин, со Маршал и Тито. Special guest. Да. По, по, по. И? Special guest, ама сум цела вечер, нели, на Да, бе, да, си пееме, special guest, си пееме, излегуваш и не се пратечи еден на друг и тоа е тоа. Ако бе, супер. И стандард прашање ми стана по емисиите, ама нема врска. Поке свирите македонско или поке ексиу се бара, бе, на нашиве простори? Нашиот репертоар е, може да кажам, 50-50. Златна средина. Да, 50-50, затоа што ја имам поише, на пример, македонски песни, што ги пеам, а другите, нели, во бендот што пеат, имаат и екс-ју, али горе-доле, кога го гледам репертоарот, 50-50. Затоа што луѓето многу сакаат, кога одат во диско, на пример, да слушнат и некоја стара Сакаат, да. Македонска песна од типот, нели, на Каролина, старите песни на Каролина, на Ерзана, Ноќна кралица, која што не поминува буквално ниедна забава и ниедна журка, дали е тоа свирка во живо или некој диџеј пушта музика, автоматски се знае дека мора да ја пушти, нели, Ерзана, Ноќна кралица. И тоа е тоа. Инаку 50-50. Ја искрено поише сакам да пеам, нели, на македонски и на англиски. Не дека на српски не сум сакала. Попосле нешто англиско пак. Може. Си испееме нешто, ќе размислиме. Ни направивме се, don't worry. Да, добро, тоа не се важи, тоа беше Блиц, на блиц. Момент, да. А англиски, знам дека порано, пошто сите кога почнувавме да пееме, сите сакавме англиски репертоар да тераме и македонски да си тераме. Да, имав ја долг период кај што терав, уствари, само англиски. И јас имав, да ти кажам право. И беше изненадувачки супер, затоа што не бараа, можеби беше до местата на кои што одев. Пошто имав акустични свирки и обично вака во преку недела кога е полабаво. Полабаво. Да, кога е полабаво и кога луѓето излагаа, нели, на кафе, на пијачка, скроз лабаво и во позадина наместо да оди, нели, радио, Оди Радио Бети. Оди Радио Бети, да. Сакате радио, сакаш Радио Бети? Ама во живо. Еве ти Радио Бети. Ама во живо, да. Ја, тоа беше сигурно едно добри 6-7 години, ако не се лажам. Абе, убави, убави времиња беа тие. Ама после кога почнав, нели, да пеам по дискотеки, мораше да се вметне, нели, македонски репертоар, што беше супер, пошто јас сакав да ги пеам, нели, сите тие песни и Ex-You, зошто да не? Пример, прво беше Покен англиско, па после Тро англиско, па на почеток две песни англиско, сега не ни прат англиско луѓето, директ македонско, па Ex-You и ајде со здравје. Да, и мешано, да. Ама добро, ако може две-три песни странски за загревање. Еве, сега ќе си ја пееш сама за загревање. И тоа ќе му речеш на другите, не идете вие, сама ќе си ја пеам. Сама. И без ништо, ни инструмент, ништо, сама да урла таму песната. Не, ама многу ми е, било ми е што бидна соработката, не дека јас се правев песната, са, фала Богу. Мило ми е што легна приказната, Да, што ја осети емотивно тогаш. И тој ми е мене, уствари, тој ми е, ова се останато, ја правам музиката, ја пеам сите марифети, кога ќе излези продукција, ова, она ме интересира, ама најмногу ме интересира моментот кога ќе му погодам на некој што му правам, а се случувало и со странци и со наши луѓе, да направам песна, си има случајно една песна, не е ни излезена уопште. Брато ми каже што сака да прави и седнавме после кафе, пиевме, јадевме нешто, муабети, живот, ова, она. И зедов му направив не тој што сака, туку тој што ми го збораше после тоа од животот. Ти извлече пуштив и ми се јави со плачење и тоа ми беше прв пат маж да ми плаче на телефон. Си викам што се дешава. Убаво реков ја преска. Ти не си нормален, си викам добро. Ова е, тоа беше онака комплимент скроз, си викам добро е, го погодив човекот, значи тоа ми е едно од онаквите од желбите кога ќе правам музика, да му погодам, да му влезам во чувствата. Затоа не ми се дават песни што ги имам правено, ти не оти нема да помини песната. Да, колку така него едноставно не е за тоа правена. Сакам да ти направам за тебе да биде. Ради реда да не биде. И ми е мерак што и конечно спотче снимивме. Јеј. И го фативме последниот топол ден годинава. Скроз. Значи, после тоа утре дента одма се расипа времето. Леле, ние знаеш што беше смеа? Ние со жената дојдени, снимаме ова, она и вика таа, а требаше да си бегам, имав за снимање јас. Вика, бе, дај да останиме уште еден ден, видиш, убаво е времето. Си викам, ајде, вистина, убаво е времето, ќе останиме. Се сместивме вечерта, измрзнавме прво вечерта, пошто хаос, ни греење, ни ништо, стануваме сабајлето, мрак, мрак. Темница од сабајле. О, абе, и ништо, се спаковав, мислев што ќе правиме, ај, ќе тргниме негде, ќе ојме, ќе јадиме, успат кафаните полни, пошто се погоди недела. Да. Ај подолу, ај подолу, ај подолу, и си ојдовме дома, си јадовме ко луѓе. Ама толку беше онака, а мислевме цел ден ќе поминиме тука на езеро Мавровско нешто. Макар што дува многу тоа езерото, страшна работа. Не, па супер, за снимањето барем се погоди одлично. Да, снимањето топ се погоди и многу. Добро, кога зајде сонцето више и убав одзив имаше, што ме бендиса, тоа морам да и пофалам сите што беа во спото. Да, и ја да си ги пофалам вака јавно и да им речам едно огромно фала на сите што дојдоа дента, сите другари, сите другарки, кои што несебично, нели, издвоија време и денот најубав, што се вика, можеа да прават било што, да бидат, да одат негде на друго место да шетаат, ама ме испочитуваа. Алал да му е. Сите дојдоа, баш памтам твојата реакција кога дојдоа сите наеднаш. Се собраа луѓе, викам јас, во сите спотови вкупно нема толку луѓе собрано. Да, да. Оти ние, особено Битола, малце сме такви луѓето. Да бе, да, ќе дојдам и после да бе, брат, заборев, а бе, знаеш ова беше, Да ти кажам искрено, ја не очекував, затоа што не знам, некако тие беа повозбудени од мене за снимањето. Секој ден ме прашуваа, Бети, што да облечеме, како да бидеме, нели, средени, дали спортска варијанта, дали нешто по-елегантно, како и да е, разбираш, и цело време, ајде, ајде, кога одиме, денот да дојде, ги одбројуваа буквално деновите и се чувствуваше таа позитивна таа позитива и таа, разбираш, желба за тие да го направат тоа и да бидат дел од, нели, од проектот. Се гледаше стварно. Се гледаше стварно, да. И многу беше убаво чувството. Иако имавме краток е денот, пошто и многу кратко беше времето за снимање. Да, во 4:30 се стемни. Ама го искористивме максимално од 6 сабајле, 7, не знам кога станав, не се сеќавам. Значи, скроз и некако и луѓе, самото тоа што луѓето беа позитивни, помогна многу во приказната, иако едно време дури гужва беше многу, ми идеше, му речам, дај вие тргнете се од тука, вие стојте. Ама многу позитивна енергија и некако Да, ама се понудија да дојдат и за твои спотови. Да, значи, се понудија, да. Не можам да речам. Дечките, затоа не ги, иначе може ќе му речев тргнете се, ама затоа не му речев, се шалам. Не, да, супер. Одма ти рекоа, па ти што не кажа. Супер се дечките и мислам дека и боите се погодија онака есенски, ептен, и све комплет. Јас сум ептен задоволен. И сите убави, морам да ги пофалам сите дека се преубави. Да, дури и жена ми, јас ќе си ја пофалам. Да, многу беше убаво спотот. Рече, мене не мора ме клаваш, мања с кадрите, так, так, од неа, на ти, реков, не мораш да ме клаваш мене. Како бе, не мора? Не, ама да не сметам таму, не сметаш ич, реков, шуба си, и шуба си. Фала Богу, таму 100 души собрани, сега мање више. Не, не, се шалеше таа, дека пикната во огнот таму му студеше. Да, ако сметам јас, не сметаш, реков, седи таму. Огнот, браво, секоја чест, додека ние, нели, снимавме покрај езеро кадрите, додека ги снимавме, дечките се организираа, да, се организираа, буквално направија логорски оган со сите марифети. Со дозвола, да се разбереме, да не биди после кај шо е, со дозвола е. Не, со дозвола, се знаеше, дента цело Маврово знаеше дека снимаме спот. Дека се снима. И исто така огромно фала, нели, сакам да кажам, Маврово апартмент, моите пријатели, да. Да ги поздравиме, стварно за мерак и апартмано, Дарче, и сите марифети. Љубе, и Дејан, и сите. Да ги поздравиме. Фала им многу. Да, многу, многу супер дечки, ни излегоа во пресрет ептен и за снимањето и за се. Значи, топ му е местото. И топ си поминавме, да ти кажем право. Да. Тие многу, многу беше поприродно изгледаше во тој простор снимањето, значи ние можевме и дома да го снимиме, ама некако си беше дел од приказната самото снимање. Да, и светлото утринско, нели, и изгреј сонцето, и мислам дека фативме све. Абе, си се испофаливме ние за мерак, господа, Абе, ќе видат и другите, па. Да, бе, да. Ќе кажат. Ако го промашивте на телевизија случајно, на YouTube го има. Значи, ќе си одиш на YouTube, ќе си прицниш, ќе си видиш, можда грешка сме, не можеш да знаеш се. Ние остави што си кажуваме приказни. Него дај што да маниме нешто, рековме, англиско ќе свириме. Е, па добро, ај малце да, нели, да смениме. Што сакаш да исвириме англиско? Ај, Stand by me. Е, досега сама ова, она, сега Stand by me. Па нели така беше на крајот? Кај беше Stand by me, бе? When the night has come. Бо, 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 бо. And the land is dark and the moon, it's the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. If the sky that we look upon should crumble and fall, all the mountains should crumble to the sea. I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear. Just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Whoa, stand by me. Whoa, stand now. Stand by me, stand by me. Whenever you're in trouble, would you stand by me? Whoa, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Whenever you're in trouble, would you stand by me? Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Оп, оп, оп. Небо си лег, како да имаме свирено некојаш заедно. Додуша песниве ги немаме свирено. Да, ама од прва вака, так, так. Ама шубо си легнува. А види, тоа е, знаеш како, кога ќе си сакаш работата, кога ќе уба енергијата, лесно е, лесно се прави после приказната. И кога ги знаеш песните, оти ми се случува на емисии да ми дојдат и да немам појма песната која е. И после тоа кога ќе трзнам тука партал и акорди и песна и се. Свириме и од Витни Хјустон, ајде. Аха. Што сакаш од Витни Хјустон? Ќе маниме, не е проблем. Ќе ја најдеш? Ќе смислиме, ќе побараме па ти. I wanna dance with somebody. Како тргнавме? Ај само рефрено, да не го барам. Сама, stand by me, I wanna dance with somebody. Прво сама, се застани до мене, се сакам да играме, знаеш, муавето. Па да, така оди. Ај, фати од кај бе испеа. Oh, I wanna dance with somebody. Може. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Oh, I wanna dance with somebody. Малце ќе опадне. I wanna feel the heat. Yeah, yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Шу. Yay. Се исилив, мислев ќе фатам и то високото, ама не ми фати. И трзалицата си сјојде, и ние уште малце ќе си сјоиме, мислам дека чим почнав трзалици да фрлам, мислам дека е време да си сјоиме. Лабаво. Лабаво, не се нервирам јас. Кој се нервира јас? Нема шанс. А, лабаво. Не, мислам дека убо си поминавме. Супер. Песничето, си се испофаливме и песни, спото и се. Па, мора да си се пофалиме. Па после ќе видиме другите дали ќе не пофалат. Да, бе, да, сега другото, кој како мисли, нивна работа. Битно 30 души ќе си се пофалиме. Точно. За 30-тина души. Да. Ќе си даеме по една пофалба за другите, како било, не е За останатите, ама јас се надевам искрено дека ќе им се допаѓа на сите, што ќе слушнат, нели? Пошто после толку години и толку многу прашања кога бе ти нешто ново, еве, конечно имаш одговор на кога нешто ново, да, човече. Конечно имам одговор, нели, на тоа и да ја завршиме, нели, годинава убаво. Така. И, нели, наредната да си ја почнеме уште поубаво, да не чекаме толку многу. Убав муавет. Да, да не чекаме толку многу, нели, за нареден проект. Да, и сега имаш после ова песна, ја промовираш по телевизија, одма имаш прашање, кога следно нешто? Чекајте, малце. Бети, фала ти што ми дојде. Фала ти што ме викна. Фала ти што ја донесе во живот, да речам, песната. Да. Што ја донесе сама. Да, да потенцираме дека е за сите кои што се моментално во овој период сами, не дека не може да бидат со некој партнер, туку одбират да бидат, туку да си го одбират мирот. Да бидат сами додека не го најдат вистинскиот. А, да си, еве ти уште едно раче. Така. Значи, кога си ја погодите жената, лесно е. Така. Дури да си погодиш, фала миро одбирај си го. Да, ако не пофалам жената, готово, нема мрда. Поздрав до Милена. Да, фала ти, Бетке, на гостувањето и на енергијата и што ја донесе песната и на пофалните зборови. Со мала трема, морам да признаам. Сега, ти сега, тоа нормално е после, нормално. После 12 години ти што очекуваш. И свое нешто кога пееш, имаш трема, бога ми. И се не е вежбано. Не, бога ми не. И се надеваме дека пак има вакви работи, да се радваме со, не мора со мене, со работки, музика нека има, нека врти. Па ја мислам дека после Нова година ќе направиме нешто. Дај Боже, за убо нека е. Зашто да не? За убо зарно, да. Така. Фала ти уште еднаш. Фала ти тебе што ме викна. О, јас ти тргнав, та уште фала не рече, јас. Ми се пријаде, бе, главно, ето, стомакот сам нема да се наполни. На диета. Абе, која диета са? Диети си, немаме со диети. Фала ти. Можеш сега фала ми речиш да не испадни дека Фала ти што ме викна. Договорено, онака. И фала ти за, буквално за се. Од 2020 кога почнавме, нели, да снимаме, до сите монтажи и премонтажи, преврски, врски, преврски, се за да финалниот проект изгледа така како што изгледа и да се надевам дека ќе го бендисат луѓето. Не знам, за два-три месеци. Дај Боже, дај Боже. После Нова година. За убо нека е. Амин. Нека помине неш, нека бендисат луѓето, да не речат, да не ти речат немој поке со овој да правиш, после тешко нас ќе биде. Мислам дека нема да биде така. Ќе види, ќе види. И дечки, конечно, фала ви вас што бевте дел од нашето фалење тука денес од нашата лабава емисија. Ние си испофаливме, се надевам дека песната е доволно лабава за да ја одобрите како за лабава емисија. И се надевам дека ќе се видиме наредното лабаво во недела во 18 часот, а? Што викате? 18 беше, 18, да. Во недела во 18 часот. Поздрав, имајте уба вечер.